Добар ден до вас и вашите гледачи, извештај за 69-тото коло на Државна лотарија на Лото 7. Среќните 7 извлечени броеви во ова коло се 5, 10, 15, 18, 20, 30 и 37. Во ова коло извлечено е и црвеното топче кое ја дуплира добивката. Седумка нема, шестки има 5 со добивки од по 94.813 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 21 милион денар. Джокер бројот во ова 69-то коло е 3, 8, 2, 2, 7, 3. Шестка и петка нема, четворки има 4 со добивки од по 6.248 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за Джокер е 600.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.